Советниците од опозицијата не го дочекаа крајот на 38-та седница на Советот на Општина Кочани. Релативно мирната атмосфера се наруши уште на втората точка од дневниот ред, на која се разгледуваше извештајот за извршување на Обштинскиот буџет за третиот квартал од оваа година. По образложението што беше дадено од секторот за финансии, за изнесените податоци во извештајот беше побарано до објаснување од раководителката Ирина Хаджиева за одредени буџетски ставки, со истовремена забелешка за отсутството од седницата на градоначалникот Димитровски. На предходната седница во ребалансот ние одвоивме средства. Вие сте стручнак во оваа област, дали сметате дека актуелните тековни, значи потреби, расходи, да речам, на училиштата, ќе можеме ние финансиски да ги издржиме до крајот на годината, за да може тоа да биде покриено. Ако добро ве следев, ако не коригирајте ме, дека средствата од Светска банка се уште не се добиени. Ние знаеме дека аплициравме за кредитот, веќе тековно има активности на терен и јас би сакала од вас како стручнак да добиам образложение дали тоа не е ризик, кога тоа ќе се случи и како ќе се случи, затоа што веќе гледаме дека општината има активности на асфалтирање, а значи средствата уште не се легнати на сметка. Со кој да го дискутираме извршувањето на буџетот заклучно третиот квартал, кога единствениот кој што е надлежен, тоа е градоначалникот на општината, не е присутен тука. И ова не е прв пат, како што спомна и колешката Арсова, туку во последните 5 седници само на една има присуствувано градоначалникот Ратко Димитровски. Од тие причини не би сакал да дискутирам за некои работи кои што се веќе завршени, бидејќи никој не може да ни даде одговор, освен градоначалникот, сите други знаеме колку и што смеат да кажат. Не е прифатлив овој извештај кон нас и нема да дадеме подршка и ќе инсистираме секогаш кога ќе разговараме за овие точки и градоначалникот да биде присутен на истата, за да бидејќи и тој го подпишува документот, меѓутоа и тој е оној кој што го дава налогот за извршување на било која од овие ставки кои што ние ги гледаме тука само како бројки. Ваквиот став на советникот Алексов од страна на председателот на Советот беше оценат како непристоен и навредлив, зашто тој упати и своја забелешка. Господине Георги Алексов, сметам дека во почетокот на вашето излагање извршите навреда кон стручните служби од Собранието на Општина Кочани. Мислам дека тоа е недопустено. Дали смеат или не смеат да ви одговорат, така не можете да се обраќате спрема стручните служби. Тоа е навреда и сметам дека треба се извинете. Советниците од опозицијата реагираа од советничките клупи на забелешката од председателот на Советот, оценувајќи дека не навредиле никого, пошто дојде до вжештување на атмосферата на седницата. Дали сметате дека вака треба да оди седницата или вие ќе ја водите седницата? Од место ќе довикуваме? Или ова е политичка кампања почетна од сега? Ние сме на седница на Совет, Совет составен од советници дојдени од политички партии. Значи, тука не можеме да бегаме од тој факт. Сега втор пат колешката јасно и гласно прашува и чека и заслужува одговор на некој прашање. Вие со највисока можна арогантност не може завршена. Значи, или е седница, или е ваш монолог. Да знаеме на што присуствуваме сега. Само се осврнав на оно што раководителката го даде во излагањето и тоа на некој начин сметам затоа што го кажа од оваа говорница да ми го дообразложи. Не побарав ништо. А ако како советник немам право веќе и на таква дискусија, значи дефинитивно гледаме каде се кршат правата на некој. По ваквото дообјаснување беше побарана пауза, а потоа координаторот на советничката група од опозицијата ги извести присутните дека тие ја напуштаат седницата. Председателот Димитров рече дека извештајот за извршување на буџетот за третиот квартал од оваа година веќе предходно бил усвоен. Потоа мнозинството во Советот ја проложи работата по преостанатите точки од дневниот ред.